18. декември 2018 година, почитувани гледачи, во продолжение на програмата «Емитуваме вести», премиерот Зоран Заев денеска одржа заедничка пресконференција со заменик државниот секретар на Соединетите Американски држави Саливан. Секоја средба со пријателите од Соединетите Американски држави е мотивација за наш уште поактивен придонес за мир и стабилност во земјава и во регионот, истакна меѓу другото Заев. Посетата на заменик државниот секретар Джон Саливен е уште еден доказ за постојаната и континуирана подршка на Соединетите Американски држави на Република Македонија. Стратешкото партнерство меѓу нашите две земји е постојано афирмирано на сите меѓусебни средби и посети на високо ниво, со председателот Трамп на маргините на НАТО самитот во Брисел, со подпредседателот Пенс при нашата посета на Вашингтон, како и при официјалната посета на американскиот секретар за одбрана, господинот Джеймс Матис. Дека тоа не се само декларативни заложби, потврдува нашата економска соработка и заедничките учества во мисиите на НАТО, каде што нашите војници, рамо до рамо со американските, учествуваат во борбата против тероризмот и екстремизмот за одржување на мирот во светот. Во денешниот разговор потенцирав дека во Република Македонија создаваме услови за политички амбиент кој ќе овозможи реализацијата на договорот од Преспа во целост, дека ги сведуваме ризиците на минимум и дека нема да ги препуштиме процесите на било каква случајност. Успешната завршница на овој процес во собранието е нашиот билет за да влеземе во НАТО. Паралелно со овој процес, нам ни остануваат со иста енергија и повеќе да продолжиме со реформите во правосудството, безбедносните служби и јавната администрација. Овие, како и останатиот дел од пакетот реформи од планот 18, не става во целосна мобилна состојба. Ние мораме да бидеме сигурни дека до средината на наредната година на Европската комисија во Брисел ќе испорачеме кредибилни резултати за да се потврди одлуката на Советот на ЕУ за отварање на преговори за членство со Европската унија. Процесите во Република Македонија имаат свое влијание и во нашиот регион. Нашата земја останува цврсто на својата улога да биде фактор на поврзување меѓу земјите во регионот и да ги охрабрува лидерите на земјите од Западен Балкан да бидат посветени на одржување на мирот, стабилноста и регионалната соработка. Градиме партнерства за еден нов Балкан, со силна подршка на Европската Унија и на Соединетите Американски држави. На крајот, дозволете ми уште еднаш да нагласам. Република Македонија е охрабрена и инспирирана од секоја средба со нашите пријатели од Соединетите Американски држави. Остануваме во тесна соработка за исполнување на нашата стратешка цел да станеме членка на НАТО и на Европската Унија, за да продолжиме уште поактивно да придонесуваме во евроатлантските структури за мир, стабилност и просперитет на сите нации кои се дел од истото семејство. Пресечен меѓународен канал за трговија со дрога, запленети околу 515 килограми марихуана. Одделот за криминалистичка полиција и одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал во координација со основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, вчера на граничниот премен Богородица, на излез од Република Македонија, запленија околу 515 килограми марихуана, а од слобода е лишено едно лице. Запленетата марихуана требало да се транспортира до Република Турција, а незината вредност на пазарот се проценува на околу 1 милион евра. По предходно дадени насоки на граничниот премин Богородица, на излез од Република Македонија, извршен е претрес во товарно моторно возило МАН со приколка со скопски регистарски ознаки, собственост на правно лице, а управувано од ЗА 46 годишен маж од Скопје. При извршениот претрес во специјално направен бункер на кровот на приколката,
Пронајдени се 181 кеса со марихуана, а возачот е приведен. Во рамки на криминалистичкото истражување, утврдено е дека во текот на ноември и декември, ДС, 33 годишен маш од Скопје, набавил марихуана од Албанија со цел да ја транспортира до Република Турција преку територијата на Македонија и Грција. За реализација на транспортот, ДС го ангажирал ЗА за соодветен паричен надоместок. ЗА со возилото тргнал од Турција до Скопје, затоа што предходно во Турција бил изработен специјален бункер во возилото, и кога пристигнал во Скопје, оттаму ја преземал марихуаната која што веќе била спремна за транспорт. Во текот на вчерашниот ден, по издадени наредби од Основниот суд Скопје 1, извршени се претраси во домот на ДС, при што се обезбедени предмети во врска со кривичното дело. Пронајдени одземени се едно патничко моторно возило Рено Меган, соодветна документација и мобилни телефони. Во текот на денешниот ден, до обвинителството против кривично пријавените ќе биде поднесена соодветна кривична пријава за неовластено пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. Во Кавадарци денеска беше отворено лизгалиштето. За прв пат во Кавадарци од денеска е ставено во функција лизгалиште, се наоѓа во комплексот на спортскиот центар Јасмин. Овде учениците од основните и средните училишта ќе одржуваат настава по физичко со своите наставници, ќе доаѓаат инструктори од Хокеарската федерација. Идејата е моја како градоначалник на општина Кавадарци, во соработка со Црна река Петор и Кожевченка, го набавија ова лизгалиште кое што останува во трајна собственост нивна, односно на општина Кавадарци. Општина Кавадарци преку Сојуз на спортови организира преку сите училишта основни и средни да има бесплатно лизгање за сите наши основци и средношколци по текот на учебната година, односно декември месец, јануари и февруари. Така да ќе имат часови по лизгање, ќе може тука деца да се релаксирате, а гледате уфорите денеска е на високо ниво, така да стварно и мене ми е чест и задоволство Кавадарци добива едно лизгалиште, што културата малку на повисоко ниво се дига и можеме да имаме еден пример како да се равниме со по-големите градови или со градовите со повисок ранг на култура. Лизгалиштето, освен за учениците, ќе работи и комерцијално за сите кои после настава сакаат да се рекреираат. Фирмата има набавено околу 300 лизгалки, така да дечињата тука доаѓаат во цивилна опрема, си изнајмуваат лизгалки и лизгат. Значи, како што кажав, основците и средношколците за време на настава ќе ги нема да ги кошта ништо, ќе биде бесплатно. А ми се чини дека во делот на лизгање комерцијално, после завршувањето на училиштето на наставите е 100 денари од особа, така мислам дека се цените формирани, неограничено лизгањето, така да секој може да се рекреира колку што може сака. Задоволство од отворањето на овој спортско рекреативен објект искажа и наставниците по физичко и здравствено воспитување, но и тренерите од Хокеарската федерација. Па, јас сум тренер од Скопје од Хокеарската федерација на Македонија. Ние имаме план тука да доаѓаме, да праќаме по еден-два тренера секој две недели или секој недела во зависност од како ќе биде поборувачката. Ова е одличен проект кој што ќе допринесе за хокеот во Македонија да дојде до едно сосема солидно ниво. Се планираат и што некои лизгалишта кои го се знам низ Македонија, мислам Битола и Охрид. Ова ќе биде одличен период за хокеот во Македонија, се надевам дека ќе биде се како што треба. Мислам дека ќе одговориме беспрекорно, затоа што градот знае доволно за нашите спортски способности, така да мислам дека и во овој дел нема да останеме посрамотени. Наставниците по физичко и здравствено образование, спорт, спортска активност е од особено значење, бидејќи еве со помош на локалната самоуправа, на градоначалникот, на неговите партнери, се дава до важност дека секое дете сака да спортува, било тоа бил екипен, колективен, алтернативен, зимски или летен спорт. Едноставно, децата сакаат да спортуваат, а ние треба да им го овозможиме тоа. Кој ќе смее, а кој нема да смее да продава на тезгите по македонските пазари од 1 јануари? Пензионерите, вработените и лицата кои имат некаков хонорар
нема да можат да продаваат на тезгите на зелените пазари од нова година. Поради оваа измена во Законот за трговија, на пазарите ќе се намали бројот на пазарџи, како и прометот дури за 30%, смета Стопанската комора. Затоа бараат законот да биде одложен на некое време. Сепак, секој кој наоѓа интерес да тргува на зелениот пазар, треба да го оствари тоа право, зашто државата има форма како да си го наплати својот дел, односно персоналниот данок за сите оние кои тргуваат на зелените пазари. Не постои пречка зашто овие категории не би можеле да тргуваат повторно на зелените пазари, велат од Стопанската комора. За помалку од 15 дена, тезгаджиите треба да имаат лиценци за работа. Но, една лиценца се врзува само со една тезга, така што пазарджиите треба да извадат повеќе лиценци ако сакаат да држат повеќе тезги на еден пазар. Законот предвидува пазарджиите да плаќаат персонален данок, како и здравствен и инвалидски надоместок. Министерот за економија, до кого е испратено барањето за одложување на примената на законот, вели дека ќе ги разгледа барањето на тезгаджиите и ќе донесе одлука. Во Македонија, пазарите се празнат на сметка на дивите продавачи. Според статистиката, има околу 20.000 закупци на тезги на пазарите во Македонија. Сметководителите со нови законски измени во поглед на даночната реформа во 2019 година се очекува да имаат полни раце работа. Сметководителите на Македонија на својот последен собир им порачаа на македонските граѓани кои нема да можат да се снајдат со новите законски измени во поглед на даночната реформа да ангажираат еден од нив, бидејќи очекуваат дека во 2019 година пресметките ќе бидат многу посложени. Сметководителите се посредници помеѓу државата и даночните обврзници. И тоа е една нормална работа секој граѓанин кој има посложена ситуација со пресметките да се ангажира свој личен сметководител, бидејќи тоа е светска практика. Даночната реформа со новите законски измени започнува за две недели, а Сдруженијето на сметководители порача дека ги подготуваат софтверите за новиот начин на сметање на даноци, а најавуваат и зголемен обем на работа. Од 2019 година, персоналниот данок за приходите над 90.000 денари ќе изнесува 18%. Но, целокупниот закон има и други мерки кои ги опфаќаат и добивките од кирии, дивиденди, игри на среќа и друго што ќе се даночи со единствена даночна стапка од 15%. Лековита е водата кај манастирчето Свети Петар и Павле во Кавадаречкото село Гарниково. Со ваква верба, овде доаѓаат луѓе од разни краеви, барајки лек за својата мака. Лековита е водата кај манастирчето Свети Петар и Павле во Кавадаречкото село Гарниково. Со ваква верба овде доаѓаат луѓе од разни краеви барајки лек за својата мака. Пијат од водата и мијат раце и лицеа си полнати за дома. Ктиторот Миле Гиновски од Скопје информираше дека некогашниот извор цели 100 години бил надвор од употреба, а пред 5 години беше повторно ставен во функција. Тој каже дека во изминатава половина деценија откако е изграден верскиот објект, многу фамилии кои претходно немале рожба си добиле дечиња, а голем бил и бројот на оние кои се излекувале од разни болести по посетата на Гарниково. Голем број на луѓе доаѓаат овде на ова свето место, си наоѓаат себаб, како што би рекол народот. Ве уверувам дека си имаат случајно неколку чуда поврзани со ова свето место. Тие се запишуваат и ке бидат овековечени во книга, рече Гиновски. Како председател на манастирскиот одбор подсети дека овој духовен објект се изгради по Божи благослов и со чесни и посветени, добронамерни луѓе кои имаат љубов кон Бога. Во моментов се гради мал конак за престој на верниците. Основното училиште Гоце Делчев Неготино вклучено во нов проект Волшебна интеркултурна мрежа на пријателство. Учениците од петото одделение од Основното општинско училиште Гоце Делчев од Неготино со својата учителка Сузена Малчева се вклучија во нов проект Волшебна интеркултурна мрежа на пријателство. Наставничката Малчева информираше за проектот во кој се вклучени преку 10.000 ученици од целиот свет, чија основна цел е запознавање со културата, обичаите и останатите карактеристики на државите учеснички во овој проект. Секоја задача за нас беше нов предизвик кој со задоволство го прифаќавме и реализиравме, вели Малчева. Само довербата нагласи не водеше
напред за реализација на зададените цели во овој прекрасен проект кој ни овозможи многу креативни и интересни заеднички моменти како со учениците, исто така и со колегите со кои имавме размена на искуства и идеи, секако и пријателства кои ќе траат и понатаму, иако нашите држави имаат различни знаменитости, символи, традиција, култура, кујна, уметност, климатски услови. Сепак во многу нешта сме слични, сите сме среќни или тажни, се смееме или плачеме, нашите чувства ги искажуваме исто и можеме да ги препознаеме без употреба на јазикот на кој зборуваме. Ја постигнавме вели целта со интеркултурно поврзување ширум светот по пат на учење за други народи, нивните земји и култури, со што ја постигнавме целта, четвртата цел од 17-те развојни цели на Обединетите нации која гласи квалитетно образование. Од големо значење е кога учителот ќе ја соедини љубовта кон работата и кон учениците. Срекни сме, вели Малчева, што ги реализиравме сите активности од задачите. Веруваме дека успеавме да исплетеме доволно силна пријателска мрежа и дека со своите нови другачиња ќе останеме во постојан контакт и во иднина и дека еден ден не само виртуелно ќе се сретнеме и реално. Заедно ќе се дружиме и ќе се радуваме и понатаму ќе соработуваме, нагласува наставничката Малчева. Младите џудисти од џудо клубот Кожувчанка учествуваа на силен меѓународен турнир во Бугарија, од каде се вратија со 7 освоени медали. Џудо клубот Кожувчанка од Кавадарци продолжува со големи успеси и во финишот на оваа календарска година. На 15 и 16 декември џудо клубот Кожувчанка учествуваше на силен меѓународен турнир, 15 интернационален џудо турнир Олимпија, кој оваа година се одржа во градот Петрич во Република Бугарија. На овој турнир, кој се одржуваше 2 дена, учествуваа вкупно околу 700 џудисти од Бугарија, Србија, Грција, Турција, Романија, Русија, Украина, Молдавија и Македонија. А нашиот клуб учество зеде со 9 џудисти и вкупно беа освоени 7 медали, од кои 1 сребрен и 6 бронзени. Сребрен медал освои Тоше Петров во категоријата до 24 килограми, а со бронзени медали се закитија Игнат Петров во категорија до 34 килограми, Никола Јанев во категорија до 64 килограми, Никола Петров во категорија до 55 килограми, Марија Илиевска во категорија до 44 килограми, Розе Милкова во категорија до 52 килограми и Благица Колева во категоријата до 63 килограми. Со медали не се закитија Душко Јовески во категорија до 55 и Благој Тодоров во категорија исто така до 55 килограми, кои прикажа одлични борби, но нема спортска среќа. Сите надпреварувачи на татамито докажа како се бранат боите на клубот. Тренерите Маријан Колев и Сашко Ангелов се презадоволни од освоените медали и од прикажаните борби. Оваа година за џудо клубот Кожувчанка од Кавадарци е најуспешна година од постоењето на клубот, бидејќи се постигнати и најголемите резултати. Освоени се првите балкански медали, каде на Балканското првенство за сениори Благица Колева освои бронзен медал во поединечна категорија и сребрен медал во екипна конкуренција и стана најмлад сениор кој има освоено медал. За оваа година ова беше воедно и последен турнир, а клубот ќе продолжи со тренинзите и подготовките за наредната 2019 година. Времето утре сончево со мала до умерена облачност и со слаб до умерен северен ветер, максимална температура до 2 степени. Емитувавме вести, имајте секое добро со нашата програма.